Денеска поразговаравме со граѓаните на Гостивар околу проблемите што ги имаат граѓаните и секаде повторно истата мака на граѓаните. Дали ќе видите во Тетово, дали ќе видите во Гостивар, дали ќе видите во Крива Паланка или ќе видите во Битола, сегде е истата мака. Децата ни се иселија. Останав без деца. Кој кажува едно дете, кој кажува две деца, му заминале во странство. Епа сега, почитувани пријатели, овие сите акробатики што ги правиме во изминатиот временски период, во сите овие 30-тина години, не доведоа до тамо да собствените деца ни бегаат од собствената држава и од собствените политики. Дали мислите дека и натаму треба да продолжиме со вакви политики? И дали мислите дека не треба да го подкренеме ентузијазмот и респектот, како и гордоста на македонските граѓани? Македонските граѓани, македонските деца се иселуваат зашто не можат повеќе да гледаат како нивните званичници, како нивните раководители, функционери кои ги плаќаат со нивните плати, ја виткаат кишмата, се однесуваат крајно полтронски, не водејќи сметка за интересите на граѓаните на Македонија, водејќи сметка само за интересите на држави и на влади кои се надвор од Република Македонија. Далеку од тоа дека ние не сме за интегративни процеси, напротив ги поддржуваме, но во исто време ние сакаме нормален развој како секоја нормална држава и ние сакаме респект кон Република Македонија и кон незините граѓани, како што тоа доликува на секој народ. Не може на македонските граѓани се да им се наоѓаат нови и нови причини и нови и нови пречки за да се обструира нашиот влез во Европската Унија. Можете да замислите, денеска еден од противкандидатите од Крушево, од Слободарско Крушево, ни порача дека тој ќе гласа за промена на Уставот во рок од 200 дена и од Крушево. Но, повторно, што би рекле црногорците, не пада снијег да покрие бријег, веш да звери оставе трак. Значи, сега се виде дека господинот Максим Димитријевски си е во коалиција со ВМРО-ДПМН и јас не случајно предходно реков кога господинот Мицковски велеше дека опозиција на опозиција сме биле јас и господјата Ванковска, а што останува со тој третиот кандидат, еве каде се криел зајакот. Јас само сакам да го прашам и господинот Димитриевски и сите кои што предлагаат промена на Уставот за влез на Бугарите во Уставот, но со одложено действување. Кажете им на граѓаните, дали македонците се нација од 44-та година, дали македонскиот јазик е наречен на бугарскиот јазик и дали Коце Делчев, Јане Сандански и другите македонски дејци, Димо Хаджидимов и така натаму, се македонски дејци или се бугари по род, како што тоа го тврди бугарската историографија. Немој да го замајавате народот дека да го посматраме ова прашање само одвоено, односно да разговараме, не боли многу, само бугарите да влезат в Уставот, а всушност се крие целата замка каде што имаме комплетно рекомпонирање на нашиот идентитет, на нашиот јазик и на, и на нашата историографија. И тука доаѓа она главната лага. Добро, ние сме нарече на бугарскиот јазик, како што тие некои сакаат да милуваат да кажат, ама еве сега сме признати во Европа и сме го заштитили македонскиот јазик. Јас само сакам да прашам. Дали пред да го зборуваме овој јазик, лаевме како кучиња, или имавме свој јазик? Зашто не им одговорите на граѓаните за ова прашање? Дали македонците зборувале на овој јазик или имале некој трет јазик? И зошто ги злоупотребувате овие изборни кампањи со вашите реклами за да го залудите народот и за да полесно им ја продадете вашата лага? Ете, затоа сме ние кандидати на овие избори, кандидати на граѓаните, а не продолжена рака на партиите, за да сите ваши, односно сите нивни лаги, ги излекуваме на чистина и да им кажуваме на граѓаните што е што, а тие самите треба да одлучат за кого ќе го дадат гласот на 24 април.